Најдели премиерот Зоран Заев најбезболен начин, без помпа и без одговорност. Да го тргне министерот за здравство Венко Филипче, чиј мандат беше проследен со низа скандали. Ваква дилема се наметна откако во новиот дил помеѓу Заев и Гаши. Токму Министерството за здравство е најспоменуваниот сектор. Филипче, кој на функцијата е без малку 4 години, се поврзуваше со повеќе скандалозни набавки, меѓу кои онаа од 2018-та за набавка на реагенси како дел од проектот за централизација на лабораториите во јавните здравствени установи. Вредни неверојатни 35 милиони евра и тоа без тендерска постапка. По бурните реакции во јавноста, министерот ја поништи набавката, а обвинителството отвори предмет за овој случај. Името на министерот Филипче беше поврзано и со случајот Рекет 2, така наречениот обид на надлежните во здравството да одвратат странски инвеститор, заинтересиран да го купи приватниот центар за дијализа Диамет. Опозицијата пак обелодени скандал со изградба на хациенди на Водно, каде исто така се споменуваше името на министерот за здравство. Имено, според документите што тогаш ги објави ВМРО ДПМН, бабата на Филипче градела огромни куќи на атрактивна локација во Нерези. И тоа со инвеститор, кој истовремено бил и собственик на фирма, што редовно добивала милионски тендери за набавка на медицинска опрема за државните болници во времето на министерувањето на Филипче. Министерот Венко Филипче беше во фокусот на јавноста и со набавката на вакцините против COVID-19. Откако граѓаните и стручната фела му замерија оти доцнел со склучувањето на договорите за набавка на вакцините. Италијанскиот вестник Ла Верита пак обелодени дека авансот даден на кинескиот производител Синофарм би бил вратен на земјава, бидејќи набавката требало да се изврши преку фантом фирма со седиште во Хонг Конг, која немала стабилни темели, но имала големи финансиски депозити во германската Deutsche Bank. Јавноста преку социјалните мрежи во повеќе наврати му замери на министерот за здравство за носење на несоодветни и ненавремени мерки за заштита од COVID-19. Дури и лекарите алармираа дека мерките кои се носат се политички, а не епидемиолошки. Токму недостигот на мерки пак беше причина за огромниот број на заразени и починати во Полошкиот регион во текот на летото. Бидејќи се правеа свадби на затворено, контроли немаше, а надлежните замижуваа во интерес на економијата. Чашата ја прелине среќата со модуларната болница во Тетово во септември годинава, каде живи изгореа 14 пациенти. Филипче понуди оставка, но таа не беше неотповиклива. Тогаш Заев тврдеше дека министерот добро ја менаџирал кризата со пандемијата и оти ова не било добар период за негова смена.